Четворица каратисти од карате клубот Штип обезбедија пласма на светското првенство кое ќе се одржи во Турција во месец ноември. Лјупчи Михајлов, Мила Панчева, Драгана Евтимовска и Григор Хаджикимов се каратистите кои се државни шампиони во своите категории и обезбедија пласман за предстојното светско првенство. Балканскиот вице-шампион и четирикратниот освојувач на државно првенство Григор Хаджикимов изјави дека ова е голем успех за него, но и за карате клубот Штип заедно со тренерите Сашко и Жарко Арсовски и најдобриот каратист во Македонија Емил Павлов. Изминатиот викенд се одржа државното првенство во Охрид, кое беше исто така изборен турнир за светско првенство. Јас го освоив златниот медал, успеав да победам три тешки борби и со тоа обезбедив настап на престојаното светско првенство кое ќе се одржува во Коња во месец ноември. Со мене уште обезбедија пласман и Лјупче Михајлов, Мила Панчева и Драгана Евтимовска, исто така и тие беа државни шампиони во своите категории и обезбедија пласман на престојаното светско првенство. Светското првенство ќе биде крајот на месец ноември, ќе се одржува во Коња, Турција. Хаджикимов изјави дека ова за нив е најголем предизвик досега, а со подготовките за светското првенство почнуваат уште од сега. Веднаш после државното првенство ќе почнеме да се спремаме заедно со нашите тренери Сашко и Жарко Арсовски, исто така и Емил Павлов. Се надевам дека ќе се подготвиме добро, очекувам медал. Инаку на државното првенство учествуваа 51 клуб со 210 каратисти, односно со 225 надпреварувачки позиции.